Време за уште едно одлично дружење, драга моја Македонија, на вашето омилено место, каде ако не на друго место, освен на Шанк, можете да најдете смење, релаксација и намира да седите да уживате без под вас некој да вика дека многу пиеш и дека многу трошиш пари. Кај нас е бесплатно и пиењето и седењето. Можете да седите колку што сакате. Луѓе, надвор почна да заладува, односно веќе е официјално ладно и како станува се поладно, така мене ми е се потешко да станам од спиење. Јас сум од оние луѓе кои тешко стануваат од спиење, тешко се будат. Знам дека не сум единствена, мора да постојат милиони таму како мене што тешко се будат, ама едноставно за мене рано наутро повеќе предпочитам кафе отколку оргазам. Знаете, она спиеш и он те буцка вака од позади ти само ова правиш. Со ракава не ви штитеш зона, с друга му правиш кафе. Знаци на живот покажувам после првата голтка кафе, втората или третата евентуално, но дефинитивно ако веќе бирам кафе за рано наутро да пијам, тоа е кафето од моите пријатели по кое најбрзо се будам. Пробајте го и вие. Она што дефинитивно може да ме натера да убијам некој или да го убијам мојот партнер е кога спиеш, става аларм рано наутро, и са бајле во 6:30, ти нема потреба да станеш во 6:30, ама он има ставено аларм во 6:30, нели? Он сака да стане порано. Има такви луѓе што ставаат аларми толку рано, а не ги слушаат. Значи ти спиеш, стануваш, отвараш очи, го слушаш алармот, а он до тебе е ко бебе. Не реагира, нит го слуша алармот, нит станува, ништо. И ти си таа што се буди на неговиот аларм. Тоа е причина зашто можам да губам партнерот кој спие до мене. Другата работа која дефинитивно ми е најголемиот проблем во живот е снус копчето на алармот. Заради тој снус многу пати на работа изгледам така како што изгледам или за мојот изглед се погрижува снус копчето или да поспијам уште 5 минути. Кој те облече денеска? Да поспијам уште 5 минути. Затоа сум ваква. Болна да не си? Не, да поспијам уште 5 минути. Тие се тие моменти кога брзаш рано наутро и тоа е. Најинтересното од се е кога се спиете за време на викенд и телефонот почнува да ви звони во 10 часот са бајле. 10 часот са бајле за викенд или 9 часот са бајле или 8 часот са бајле, не да е Боже 7 часот са бајле за викенд кај мене, се најнекултурно време да звоните. За мене тоа е исто како да ми звоните во 3 сат на полноќ, односно после полноќ во 3 сат. Исто тоа е за мене, тоа е некултурно. Дали сте вие нормални да звоните кај некој во недела во 8 часот са бајле и уште имаш абе да не те разбудив? Не бе, у недела станувам во 5 са бајле, одам вода полнам на чешма. Кратко само, не те будам, само нешто да те прашам. А ова што го правиш, гласов сега што ми прави муавет, што е тоа мојата приспивна песна за да заспијам повторно? На крај ќе завршиме со дека има 3 типа на луѓе. Луѓе кои стануваат рано, а немаат потреба. Луѓе кои не стануваат рано, а имаат потреба. И третиот тип на луѓе нема. Тие 2 типа се. Јас сум во вторите. Останете на Алфа телевизија Македонија моја и да ве потсетам само за најубавата работа за викенд, освен што е можноста да спиете, се и одењето на свадби каде пиете и јадете. Не е баш без пари, ама пиете, јадете и славите заради тоа што не сте вие тие што се мажите или жените. Има ли поубава причина да прославите? Не сум сериозна, се шегувам. Направете вашата свадба кај нашите пријатели кои ви нудат идеални услови за вашиот денот, со ништата на вистина да биде реално како сон, а да се почувствувате толку убаво и да вистина биде вашата свадба бајка. Јавете се на овие телефони и закажете средба за да се договорите околу сите детали. На Шанк започнува сега. Мили мои, денес имаме една специјална личност како гостин. Човек кој знае да насме и да расположи македонската публика. Дами и господа, на Шанк Горан Зевзакманија. Ѓуро, бе.
Ѓуро, тука си? Кај си, бе, Ѓуро, бе? Кај си, бе, ти беше, како се Шупреш, викаш? бе, чекај, бе. Шо е битно, како се викам, шум те бацувам одма. Ами дај телефон. Ќе ти дадам после. Позна? Од ова кој ќе го довршиш цело, шо пиеш? Љубовна напивка. Да се заљубиш? Да. Да? Чезнеам да се заљубам. Иве ти е чашата. И ми останало... Од вчера. Па Јас си стаив. Живеј. Лесно се заљубуваш? Ја? Најлесно на свет. Ај ќе видиме што ќе се случи до крајот со шишето. Добре ни дојде во емисија Горан Зевзак, како што јас знам да те кажам, и како ти што велиш име не ми го знаат Горан, или сум Зевзак, или сум по презимето само кој ќе се скратат и толку, или од дете што велиш те викаат. Ѓуро. Ѓуро. Скратено Ѓуро. Ѓуровски Горан Зевзак. Многу ми е тешко Ѓуро да го изговарам, не знам зашто ме ѓе за главо. Па не знам, мене ми е тешко, например, да се свртам некој кој вика Горан. Ако ќе рече Ѓуро, јас се вртам. Знам, А шубаво име имаш, море. Да. Ама многу често име и така да... Е, сега Боживана не е често. Па не знам, Горан Ептен често. Колку често си на шанка? Многу често, Слабината како е? Значи, добре, ПП се држиме. Задни контроли покажаа добри резултати, Добре. така да. Холестеролот добар е? Све. Крвниот притисок добар е? Све. Јетра добра и така. Мене ме караат носто по емисија што немам пијачки. Ти ми дај совет, што да им кажувам. Па ја ти дадов совет. Друг пат кој ќе те прашаат зашто Ивана нема на Шанков пијачка, кажи Ѓуро беше. А Ѓуро ми е мало. Од сега натаму доаѓаш цело време тука. Па нормално, кај има Шанк, таму сум ја. Така. 13 години постои Зевзакманија. Заедно со другиот Горан соработувате. Со двајца Горани. Да, услов да се вработиш во Зевзакманија е да си Горан. Точно така, 3G технологија. Затоа и мене не ме вработувате. И имаме и еден 4G Јованчо, тој G Јован, Како тој малце ви избегнува од... Тоа е едно дете интересно, така дојде пред Канал 5, рече сакам ја да играм у народни приказки. Абе какви народни приказки дојде за Зевзакманија? Вие сте болји од И нив. дете во игра со нас и така. Кажи ми, се пронаѓаш конечно во оваа работа што ја работиш? Тотално се пронаоѓам, ја обожавам Зевзакманија, ја обожавам екипата, Оле, Горан и себе нормално. Се е на тамането. Да. Но како стигна до дела да се вметнеш во медиумскиот простор? Нели секој дете кој мало вика, тоа ќе сакам да станам, и ти однаш стана, не знам, медиумско лице. Па, јас сакав да бидам ко дете војно лице, пошто татко ми е војно лице, и јас сакав да бидам арно, ама бидна рат и За викам, да го ја, бркаш жени. ја викам, неќу војно лице, сега сакам друго да станам. И имав една девојка, она сакаше да упише факултет, Се за љубов. се за љубов и вртиме по тоа огласот, викам, еј, новинарство најлесно ти е. И она вика, како најлесно? Ај, викам, се кладиме, ја ќе упишам, ако имав 10 години, например, ја имав пауза од средна школа да упис на факултет. Па добро, бе, не е Ја- многу голема пауза да шо Па се 10 добре. години. И ја така викам, ај ќе упишеме, и упишам и не примија и така. Не ти се учеше? Пауза ме збуни. Па мислам, се снајдов, добро се снајдов. Ама пауза, зашто тука пауза? Па работев нешто приватна фирма, семејна фирма, бизниси бркав. бизниси, шлепери, ова, она на граница, вака, така, Типа. направив првиот милион и после се скаравме така ко фамилија и... Толку е кога ќе дојдат парите, тука се караниците. Еден интересен факт за тебе што го разбрав у муабет е дека може да бидеш и заболекар. Дами и господа, ако имате за вадење умник, обратете се ке Муам, ке мојот гостин, јас закажувам. Сам си ги има извадено 2 седмици. Седмицата е умник, нели? Само да не лупитам глупост. да не утнеме, може осмица беше тоа, а иначе... А осмица беше, да. Мене никад у живот не ми изникна умник. Вика умот изаја, мене Да. не ми, никогаш не ми изникна умник. И Што ги ти? извадив тие 6 кили се седмици лиса. Нешто сам. извади. Да. Така ме нервираше и го клатев цела вечер и данк сам го извадив. Па ќе кажам место И друго да другиот клатиш. Да, Место друго да клатиш цела требаше вечер. да. Само не ми дојде тоа што баш да го... Мислев на завесата, на не знам, на пенкалото. Па на ништо не ми Многу се безобразни текнуваше. овие, многу се безобразни Таков студија. ми е јазикот двосмислен. Имаме недостаток на секси, јас секогаш така викам, не е до јазикот. Ау.
Управо си. Никој ми самодржава, нема доволно секс. Не. Има, ама го криеме тој факт. Да имаат, нема да се вакви, бе. Ти си бил ли јавна администрација кај жена? Добро. И ти дали можеш, валја можеш одма да направиш разлика која имала секс, која немала? Можам да направам. Така? Да. Одиш кај таа што немала секс, ти вика, умрениот да дојде лично да ги донесе документите. Знаеш, има една добра анекдота, кога снимаме прилози, Горан кога снима прилози за Зевзекманија и се движи по плоштад и прави анкета на одредена тема. И он дојде до еден добар заклучок. Вика, Ѓуро, ги гледам жените на телефон, шета на плоштад, убаво спасрена, дотирана, насмеана, прави муавет на телефон. Мислиш дека прави со мажот муавет? Не знам, валјда. Вика, не. Значи, нема недостаток на секс, има. Значи, се наоѓа. Да. Не, нема жени што не даваат, има мажи што не знаат да прашат. Јас Да. така знам. Мене така ми вика, се не знам. Само многу е битно фактот што жената дава и таа одлучува. Па, да, другче би се викало силување веќе. Да. Во друг случај веќе би било силување. Добро, ајде сега да се навратиме на Зевзекманија. Колку е тешко да се работи тој проект? Горан е носител на проектот всушност, другиот Горан. И ми кажа дека сте се поделени по секции кое чиво е за пишување за тоа, но колку е според тебе тешко да се работи? 7 години си со ова веќе и дали ти дојде преку глава или ти доаѓа некогаш преку глава? Никогаш. Никогаш. Да покачате плата на дитева. Никогаш. Значи, задоволство е да се работи со таа екипа со која работам. Горан, Оле, и Јованчо е малиот, да го спомнеме, што му даваме оправдања таму во школа. Не го бива за школа, ама со нас се снаоѓа. Вие поголема школа од вашето не му треба. Не знам што не е јасно. Ја мислам и премиер ќе биде еден ден. Па добро сега, образование дали треба или не треба релативна работа. Да ти фаќа кликерот. Да. Да ти фаќа кликерот. И да се правиш мутав. Многу тешка работа. И тоа сум пробала, многу тешка работа. Плава се направив и пак тешко ми оди. Да? Да. Ти вика, не си мутава, ти така се правиш. Не, ама имаш црни веѓи. Вегите ми издаваат. Ама не се цртани? Не? Не Да, се. не. Не се. Не бе сега, знаеш, одма тука правам анкета што сакам машко, што не ќе сите викаат не ќам силикони, природна да, а пак се вртите по некоја со... Не е тачно. Сега ти ќе ми кажуваш. Па јас, например, знаеш, ти генерализираш само моментот. Извини. Сите мажи се исти, па не се Никогаш, исти сите немам мажи. толкаво искуство. Значи, не се сите исти, има вакви и онакви мажи. Јас сакам природна убавина. Тебе ти помогне ли никогаш во бркање жени и популарноста од телевизија? Па, не баш. Шармот. Шарма. Имам некој шарм, не знам. А ти помогне ли да бидеш истепан никогаш телевизијата? Па, тоа не ми сте пале да сега не може. Добре, ме мире, Не се закачам. Не се закачам. закачам, ја и вака и на шанко си седам. Мирен си. Да, си гледам своја работа и Си така. седам, си пивнувам и уживам. Пуштам мозок на пасење и Се така. сметаш ли веќе за позната фаца? Мислам се не си Лила или Маријана, ама се сметаш и себе си за позната личност и како? Па, позната ли? Да, ме гледаат луѓе на И телевизија. како се носиш со славата? Абе, шофер. Вака фрлам пари. Тоа кажи ги ескорт, девојки, абе, тоа што да ти кажувам, значи, ајде да Ми вика, читам болje. не мораш да ми плаќаш, ќе ти дадам само стај моја емисија. Така. Еве тебе добра финта за женски фаќања. Што? Ти знаеш колку сака да бидат славни кај нас. Дојди му ќе те ставам моја емисија, за секунда имаш женска. Сум пробал еднаш, ама не ќе ту за Зевзекманија. Па се зависи вие таму што им правите. Не знам. Оле бе добра се снаоѓа. Зошто не е тешка улогата, културно е секогаш се е наредено како што Оле треба. иначе не, Оле случајно улета као лик, иначе Оле Погрешка. не погрешка, Оле е монтажер на Зевзекманија, он е монтира А вие сте Зевзекманија. one man show имате внатре, ајде Да. ве ќе те вметнеме, тука Да. ајде ве ќе те вметнеме. Па тоа, ние сме и другари, и колеги, и све. И ние исто, јас камерманиве мои, и ги користам за дома да ми помогнат нешто кој треба да се премести од мебел, и тука за снимање. Така ли, вистинаца? И бодигард по град, нели, како се ноши со славата.
искрен како човек. Многу искрен. Да? И денес слушнав добар виц. За искреност? Да. Ајде да го чуеме, па ќе играме една игра со искреност. А знаеш, не памтам ја вицови многу, ама денес тоа го добро беше, вика, иде тип на интервју за работа и вика, работодавецот го прашува, вика, која е вашата мана? Па вика, искреност. Па тоа, ја мислам дека не е некоја голема мана. Област. Ме боли мене онаквото, ти шо мислиш? Сигурно го вработила. Ова е за тебе. Ова е за мене. Имам неколку прашања на кои одговараме со таблички сум или не сум. Добро. Спремен? Само да не се збунува, добро. Не, не, ова не е толку комплицирана работа. Спремен? Спремен. Никогаш не сум бил пијан на снимање. Ја викам дека нивната емисија е подобра од мојата. Не ми дава да Нели пијам. искрен ни да бидеме? Да, ја типам на пиење, бе, Ѓуро. Ма добро, јас не во рамките дур снимаме. Ја може сум дошол со бајлето, па на снимање сум да се продолжил. отрезнеш. Никогаш не сум лажал дека сум на работа, а јас да сум во кафана. Домаќини луѓе. Кажи, ама ти не си женат, бе, па ја не сум мажена, само пак мораш дома да кажеш кај си, а не чини. А не, ја не сакам да кажам кај сум. Не да ти радат по дома, мајка ти Па срцка. не, она може да ми се јави мајка ми кај си, ја викам ево овамо намо. Ово, оно, а? Да, недефинирано. Никогаш не сум пратил порака со грешка содржина. На кој? Па на една На појќа девојчица што ја запознав во еден кафич вечерта и са бајлето кога го отворив телефонот видов Се разбрале. И после се јаваш, сега бе ти речам дека многу си уба. Не бе способна да ти пишам. Ама не сум и меморирал ни името на девојката така. А, па добре ги речеш здраво ба. Ту бе, Ѓуро и Не, че се снајдов ја на друг А, начин. се снајдов? Да. Добре. Јас сум оној од Зевзекманија, ќе та ставам Не, емисија. друга. Кај си лепотица? А, лепотици, ја штипкаш за бравчето. Како беше вчера и она ми раскажува и ја така. Ај ти види си спојуваш котките. Никогаш не сум удрил никој. Ја ти реков дека сум понасилна кога пијам. Сум. И тоа не беше на несакајки. Не сум. Мимат кои си го бараат, си го бараат. Пат, не знам, ја не сум насилен тип. По лицата ти се гледа. Па, Види го. и по-стаси, не можам да бидам насилен, пошто ќе ми степат, не друго. Не бев јас не бев јас ракијата. Како? Ракијата. Не бев јас ракијата. Аха. Па добро. Така? Да. Љута. Да. Мора да се одвикнуваш од тоа што го пиеш. Па да. Виски да ми даде, ќе шмекав со пура, со ништо, со... Они ракија ми дадоа, ракија, И ма тоа е македонска модерно. работа. Да се искршиме, да се степаме, да се исколиме. Не, ракија е добра работа. И илјач. Да. Никогаш не сум украл ништо. Ту бе, Ѓуро бе, не гледаат од полиција, па и ти многу поштен. Па сега, можеш сега да река, па ти сакаш сега одма да дојдат овде со лисици да ме Не те соберат? прашам, мајвар, дали си правил, те прашам дали си па, украл ништо. Па зајварич не ме прашај да уша поопасно, не зезај. Никогаш не сум свирал по жени на улица. Не сум. Не сум. Немам потреба, не? Не сум, мада ме нервира фактот што нашите жени се нервираат ако некој во Скопје им свирне. Јас се нервирам, како може да ми Да, речеш да а не се зашто нервирам? не се нервирате кога некој во Милано ќе ви свирне? Не сум била во Милано. Е, па јас знам жени што биле, таму не се нервираат, а тука се нервираат. Са. Што е разликата? Костимот. Е, па добро. Не сум била во Милано, стварно не знам, а тука на улица ме нервира. Па добро, можете Не знам, нервирам. не разбирам поентата која се, ќе оставам се, ќе се качам со него кола. Зошто некој да свири по некого? Мала пажња? Мадам, мала Мадам. паžnja. И онако со јазикот од тука изгледа, од кола и те гледа. Девојчице! Добро. Расчистивме. Никогаш не сум седел на тераса гол. Ова те прашам дека ми си комшија. Го чекам да видам дали ќе излаже. Си нагледала. Боли бе така, бе? А? Боли е така. Студентки се пола зграда. Е, па баш затоа.
Имам и за тоа анекдота, ама добро. Ајде, споделувај ова емисија за смеење, колку повеќе ги Па, насмееме, толку повеќе пари имав ми еден даваат. другар и бевме на одмор у Бугарија. Кај така спонтано излезе, седевме у еден кафич, чидаме Ѓура на одмор, чидаме. Вика, имам ја едни две другарки се у Созопол. Па викам, чидаме, зашто да не. И вика, Ѓуро, ако сакаш нешто да добиеш, можеш да бидеш директен. Вика, тоа ја го нарекувам босанска финта. Што? Одма се облечи се, вика, не прави муавет. И ја така на шанк си седев еден ден таму у еден кафич на плажа и сидам у соба да се стуширав. И одам кај другарката таму во соба и викам, извини, може ли Пешкиров, пошто ние немавме стварно тераса, може ли Пешкиров да ставиш да се суши тука и ова почна да писка. И девојка ми стана. Значи пискала па видела дека нема потреба да писка. Значи без муавет. Змијата не е опасна. Без шармирање и без тракатанци. Змијата каса, ама на убаво ти иде од како те касне. Убаво ти доаѓа. Добро. Никогаш не сум кршал во кафана. Не сум. Мина нисконо ми паѓа, ќе си удам од студиото. Не сум. Ја не сум. Мајка ми рече, жити дамата. Не, ја не. Не те погаѓаат песните никогаш? Никогаш. Марија Шерифовиќ ја знаеш? Ја знам, да. Има искршена цела кафана, знаеш зашто? Зошто? Ја погодила песната. Ајде. Да. Ти си Кирко татин син. О. Извини, Марија. Не дека ќе ме гледа сега Марија, па ќе ми се наљути, ама знаеш казни Тоа тужби не или знаеме. таци, немаш да знаеш таа. Никогаш не сум пеел трезан. Па ја не сум, ја не. А и онака не пеам. си муж за попеење, Ја тоа? не, уопште. Не ти чини гласот? Па не за гласот, него што знам, ја немам нека омилена музика, например. Ај кога се тушираш? Па и кога се туширам. Како туширање е тоа без пеење? Понака на брзина. Не се замиваш како што треба. Ако не пееш, не се добро трљаш. Никогаш не сум бил... никогаш не сум јадал нешто со поминат рок. А тоа не знам. Не сум. Ја може сум, не знам. Јадам многу месни нарезак, она поима не може да Ако сум. го јадал. купиш на акција. Па не знам, и не гледам никогаш у тоа. Не те фатило стомак? Не. Имам метаболизам, ја... Да немаш студентски сидано. Немам. Што така ги ви? Немојте вие студентите да се жалите на мензите, тоа ви е за отпорност на Имам стомак. идено од студентски домови, Ти имаш хрането? Не. Значи не ти испраксиран стомакот. На една свадба имало расипана торта. Сите повраќале освен двајца. Тие двајца биле студенти. Имуни. Имуни. Никогаш не сум правел ајвар. Стварно не сум. Па не сум. Стварно не сум. Не е за забраната. Сум Стварно не сум. консумирал, али не сум. Јадеш ајвар? Многу. Многу? Да. Дека синхронизираш, сега ќе поделиме заедно да ги читаме твитерот на тема ајвар. Значи, твојот дел е таму, мојот дел е тука. Спремен? Спремен. Ајде. Те научили да ни трибат. Прости оче. Печев. Храна на ридниве 3 месеци, за мене и за густината. Ајвар, сирење и леп. Ајвар, пржени јајца и леп. Ајвар со јајца и леп. Ајвар и леп. Кај што има чат, има и ајвар. Септември е оној месец кога сиромашните одат на одмор, а овие богативе спремаат ајвар. Алкохол до 19 часот. Ајвар посен полноќ. Кај Ѓуро. Викенд препон со свадби и правење ајвар. Ајде дој вечер кај мене. Што ќе правиме? Забранети работи. Ајвар. Добро е, се уиграв. Топол ајвар со сирење. Тоа е веќе љубов. Права домаќинка, на есен мириса на ајвар. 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 Има 4 годишни времења. Пролет, лето, ајвар и зима. Да? Толку нема веќе кај тебе.
Толку, така ги завршивме. Толку. Океј. Краток джингл, ова беше врапчето Милитна и Твитер и се враќаме назад во студио. Го продолжуваме муаветот на Шан, кажавме дека Шанкот е втората дома, ако не ти даваат за јадење, бар ти даваат за пиење. Па има и мезем нешто се. Има на кој Шанк има мезем, ние тука немам ништо. Види, ја на тие шанкови шида, добро, тоа се... Викни! Нема Викни! проблем, па. Ја планирам да бидам како ти што си Горан Види, Зимчек. нашата дружба тек почиња. Ова е моментот на просветлување. Цела година ми живееше мало еднаш не рече добар ден комшике. И после зошто не си бил женет. Буљаш. Не, после ова може да се дружиме дефинитивно. Дека Крај. зависи прво хороскопскиот знак што ти е. Како? Хороскопскиот знак што ти е. Ја многу Близнак. верувам у хороскоп. Или јас сум близнак. Ја гледам гужва у студио. Тој па затоа се снајдов у глумата, нали? Да, живи глумци сме, така мајка ме викаше. Ти плачеш, те боли прстот и ми викат глумит. Ми го гледаш прстот каков ми е? Ао. Пред некој ден го фатив на врата од кола, јас плачам, урлям ме, боли, овие ми викаат не глуми, кој ме викам глуми бе. Моја повеќе плаче од душа за маникирот што ми се скрши. Па тоа е тоа. Ме мислиш ефтино е? Па знам дека е скапо. Трушоци се, скапо е. Да. Ајде, нема врска, кажи ми која е најтешката работа од професијата си, ти имаме нешто што не мачи. Ми, например, ми е најтешко наоѓање на гости забавни, кои ќе бидат интересни за публиката. Вие сигурно имате некоја друга мака таму. Па слична ни е маката наоѓање гости, например. Ние за Зекманија има еден дел каде што се прилози интервјуа. Например, ние гости ни се луѓе што не се медиумски познати, а се по нешто значајни направиле нешто. Значи ја не можам да ви бидам гости. Нити Ти ќе медиумски бидеш- позната, нити нешто значајно ја направи. Ти ќе направиш, ќе глумиш, нели рече. Изедов целата и лајвар вчера, тоа се значајно. Многу значајно. Храбро е на денешно време. Многу храбро. И проблем е да ги наоѓате тие луѓе или проблем е да ги убедите да Па дојдат проблем камера? е што сме ограничени само на Скопје, например, која емисија, иначе да излеземе од Скопје. Има луѓе многу низ Македонија, интересни Донесете ги по... до Скопје, бе. Па, Шо е бе една Добро, автобуска буџетот карта да ни е му платите толкав. на... Шо е бе една автобуска карта да му платите на човекот, бе? Буџетот ни е таков. Тесен, а? Тесен, да. Срамот. Горане како шеф во екипата? Нема шефови у наша екипа. Абе, стварно да му покажите плата на дете осене. Сите сме си... Не, Мај ќе озбилно. прашам дали е строг. Другари сме си работиме онака, се забавуваме, се шалиме и тоа е тоа. Добра, установивме, значи, работата си ја сакаш, немаш доаѓа на пиен на работа, освен ако не си отраснат од Еве претходната. сега завчера, пред некој ден славевме роден ден, Вчера завчера. која беше више и јас Не сум памтам. збунен. И така, прослави Нека вечерта. ви среќа роденденот. Благодариме. Да ви се множат. И- Следен пат поканете ме. Обавезно, Никој не ме обавезно. Ја очекував дека ќе те видам, ама добро. И така, другиот ден сакал, не сакал, мамурен, ќе снимаш, ќе работиш, што е тоа. За крај морам да те прашам кој лик си во турските серии што го синхронизираат дека не можам да гледам турски серии, многу Па, ми фалат свака шпанските. една работа има, ја идам таму, ги читам, тоа се споредни ликови претежно. Ништо. Сакам да се- се сликаме на мајка ми да ја пуштам. Не се некои битни ликови, така. Од која серија си ти? Сите што идат на Абе, стварно ќе канапе. се сликаме со мајка ми ќе рече еве од не знам секој серија од Па е некоја таму и украден живот, како си. Еве го мама од украден живот. Агата. По дома синхронизираш дека збориш од навика. Вежбам. Како на мајка ти се обреќаш за кафе? Мамо, дај ми едно кафе. Мамо, дај ми едно кафе. Господја мајка, каде ти е? Господјо, дај ми едно кафе. Гледај. Мајко, или на брат ми, у комши ми живе, му е брат, дај една ракија. Нека е со помин. Нека е со Заарно. Заарно За за убаво. убаво. Ти благодарам многу што ни дојде во емисија. Убаво ти беше, убаво си помина. Прекрасно. Ти Да? благодарам што ме покани. Ти благодарам што прифати да дојдеш. Зашто Сега ќе не? се заблагодаруваме 10 минути драги гледачи. Имаш ништо да им порачаш на гледачите? Да уживаат, да не се замараат, зашто се ова е шегобино и пролазно. Така, се е Да. погодено како што треба. Да, Да не заборам ми даде знак Злате, Злате, срце, многу те сакам.
Толку ми работи мене клигерат. Имам подароци за тебе. Значи не може да те пуштиме дома без подароци. Ја може не плаќам за гостувањата, ама кога веќе ќе дојдете, значи треба да тоа не даваме. Знам дека ти тоа сакаш, ама не даваме тоа. Се шегувам. Добре сум. Ова почесто ми се случи од трема. Не, дај да ги ставам на очарите, значи стварно не гледам кај терам. Значи ти се верува дека не гледам кај терам. А зашо ги вадиш уопште? Ами многу изгледам секси со нив и да не те ставам во непријатна ситуација. Да мора да се контролираш. Ивана, седи мирна. Првичок не само добар, па ја. Ајде сега вака ќе правиме. Јас да бирам која ќе ми се бендиса повеќе или на тебе да видиме која ти е среќата? Не, ти избери. Чекај да видам. Одбрав. Многу сум брз. Сега да видиме дали ќе се бендиса изборат. Ова е на пан приндил, значи тие се луѓето кои ни го средуваат студиото, ти прават на тебе поклон слика и ова ќе си ја ставиш во спална соба да текнува на нас, на целата екипа. Па Ивана. Па мислам. Па Повели. благодарам. Мислам дека заслуживме да аплаузи, дека пан принт имаат супер работа завршена. Вали имаш и паркет дома таков, така? Ламинати, ама Извини, ти се дали модерниот. Не е битно паркетот, ламинатот, да си поза е имам ова, вака само нешто не дома знам. и добре, доволно Не е. знам само која поза е ова. Ни у Кама Сутра немам видено оваа поза. Па ова е некоја интересна поза, ама овие не ми делуваат како да водат љубов, туку као да повраќаат. Имаат малце претирано со пиењето. Па имаат, овој заборел што треба да прави. У комбинација со ова, да ти да не заборавиш, а и дека не си ни жена, треба да те чуваме, да се заштитиш, да Нормално. да поканиш некоја комшика на кафе, некоја девојка. И сега? сега молим те, облечи ваква штикла. И донеси јаболко. Као, Само немој да го гризаш. не си Снежана. А може ќе биде Снежана. Да не е ова Ева. Ги спомна италијаните, ќе ти даеме италијанско ова капучино. Чао тути, Бела и Бела. ако одиш во Милано, овдека имаш за сладолед, имаш уште некоја кафе, цела торба имаме подароци. Ќе ти ја даеме и турбата. Човече, Со турбата те пуштаме. Можеш и во Париз да се прошеташ, не е проблем. Иш. Елит се пие секаде во светот, кондомет се тука, Добро. сликата ти е тука, а и вага ќе си ја носиш. Слика ова има. А по пат можеш да некаде речеш сакаш вака да повраќаме на паркетот. Па може сега веднаш од шанк на шанк негде да отидам да вака баш некоја да ја прашам потпрена ко мене на шанк. Дали би сакала ти вечер вака? Мислам дека ќе ти помогне. Да? Да. После наца ќе му купиме штикли. Не штикли кондор, штикли наца. Боже мој. Не е убаво толку да се пие. Не. Деца, немојте алкохол никако. Они не гледаат деца. После да се типалс. Да, а по ствари да. Кажете им на вашите. Кажете им на вашите, не чини тоа. Не чини. Ти благодарам уште еднаш Горан или Зевзек Ѓуро. Ѓуро. Ѓуро, ама не можам да го изговорам убаво. Зашо е лесно е ѓуро? Ѓуро. Гемиџи Ѓуро. Не, имам и фамилиарна традиција, ние тоа татко ми у воена школа таму кај учел у Сараево го викале Ѓуро, па мене ме викаат Ѓуро, па брат ми го викаат Ѓуро и така. Само мажите во фамилија. Да. Ѓурејца, Имам не ја викаат? две внуки, не ги викаат ѓурејци, ама добро. Добре, помина тоа време. Ако имаш нешто интересно приказна пак вака добра да ни споделиш, те чекам да се јавиш да пишеш, ако не се дружиме на шанко, онака лабаво. Нормално. Така. И на овој на друг. Нема друг еден, само. Добро. Ова ќе заклучиме и продолжуваме. Така. И вие сте поканети на шанк, да останете, не сме завршили уште, така да Македонија останете на Алфа телевизија. How you feeling? Happy. Tell me how you feeling? Happy. We about to do this cause we happy. Deluxe. Come along if you Is it minute? happiness is the truth. Because come along if you know it. Happiness is in you. No. Come along if you feel like
Елит за мали и големи. Вистинско кафе за вистинско уживање. Хотел Континентал, во прекрасна градина од внатрешна страна или пак најнова градина со капацитет од 400 гости на предна страна. За свадба подобар избор нема, и внатре и надвор. Хотел си е сепак хотел. Хотел Континентал. Некако ја свртевме емисијата околу спиење, ајвар и нормално смењето е секогаш присутно кај нас. Сега е време да направам ред два муабет за разликата помеѓу дремнување и помеѓу спиење. Многу сакам да дремнувам, мојата омилена спортска активност е дремнување. Што е разликата помеѓу спиење и дремнување? 20 минути од дримката, нема врска, значи, ајста некој викаат спиењето од 6 до 12 сати, дремнувањето од 20 до 30 минути. Кај мене е иста сатнината, временскиот период и сат дремнувам, јас спијам толку, ја не верувам у 20 минути спиење. Разликата е во тоа што можеш да си дремнеш облечен во гардеробата на тебе. Тоа е клучната разлика. Не мора ништо да комплицираш и да правиш. Можеш само да се лупнеш на тросетот и комотно да загрчиш во цела дневна соба, блокирајќи им на домашните да било што друго во тој момент им текне да прават. Сега, од друга страна, моите трауми од детство се мојата мајка и незиното викање: "Пресоблечи се!" Одма вака. Правиш чекор од прагот и она по тебе вика: "Соблечи ја гардеробата што ја носиш." Мислиш како не ја соблечеш гардеробата и седнеш со панталоните и блузата што ти ги купила, они ќе се распаднат. Они после тоа нема да може да се облечат. Не дај Боже да заспиеш у таа облека. Готово веќе, не е употреблива до утре. Фармерките ми се скинале меѓу нозе затоа што сум дебела, мајка ми се дере по мене: "Ке ти се скинат, не се пресоблекуваш кога си доаѓаш од рама, ги лижаш колената." Не, мамо, здебелена сум. Не си излижани колената заради тоа што не ги соблекувам, него заради тоа што се стали фармирките 6 години. Ама дете, од кај да знаеш да ја објасниш. Да се навратиме прак на дремнувањето. Дремнувањето е дефинитивно пола здравје, затоа практикувајте го, но не знам како да ви кажам, препорачливо е да избегнете дневната просторија како време и место за вашата дремка, заради тоа што нема смисла домашниве турски серии да гледаат на намалено на тивко. Не се синхронизирани се сега. Немаш да слушнеш што зборуваат. Легни си во твојата соба или во спална, каде што и местото за дремнување. Она што ми е најлошо во дремки е кога ќе го заборавиш алармот и од нигде никаде само ти звони. Зошто аларм на мобилен телефон? Затоа што секое будење треба да започне со мини срцев удар. Многу пати по автоматизам, кога задзвонал алармот на телефонот, ми се случило: станувам, се спремам, се облекувам пред врата, тргната, ќе одам на работа. А после дремнување, кога ќе се разбудиш, посебно ако алармот е сесен, ти се будиш како стилот: кој сум, кај сум, како се викам, кој ден сме, која година е, зошто сум тука, колку време спие, 2 години. Да, тука се тие реакциите од дремнување и стануваш и се ниша целата соба ваков си. Зашто дремнав? И ти се спи уште повеќе и си легнеш и се доспеваш кod човек и са бајлета на работа, ево, олкав си у очите кога одиш на работа. Што правеше вчера? Дремнав, па станав од дремката да одморам малце на столчето, па си легнав да позаспијам. Судбина. Време е да се разбудите од вашето сонување и да ве подсетиме дека треба да имате добар автомобил, за во случај да сакате да си дремнете во кола. Треба да е удобно и комфортно, за да може да си дремнете. На работа, например, ако немаш услови кај да дремнеш, ако имаш автомобил од нашите пријатели, например новото Hyundai i30, апсолутно имате место каде да си дремнете, да се одспиете, да се изрелаксирате. За оние кои не веруваат во дремка, веруваат во други спортски активности, имаме презервативи. Презервативи за сечи вкус и потреба, за зголемување на вашето задоволство и пред се заштита. Не знам дали сакате да се заштитите од свадба, дали сакате да се заштитите од сексуално преносливи болести, дали едноставно сакате да го зголемите вашето задоволство. Користете се гумички, што би рекле. Останете секако на Алфа телевизија, следете на нас редовно на Facebook, на Шанксо Ивана Наскова, пишувате ни ваши сугестии, нешто што сакате да го видите, нешто смешно, интересно што сакате да споделите, што ви душа сака, тоа пишете ми тука сум. Ве сакам Македонија. Чао!